Актуелните ниски утрински температури сѐ уште немаат посериозно влијание врз овошните насади во Кочанската котлина, но се препорачува земјоделците да внимаваат и да ја следат прогнозата во пролетните месеци, за навремено да преземат превентивни мерки и да дејствуваат соодветно. Климатските промени последниве години се сериозна закана за поедини овошки во источниот регион, првенствено кајсиите, праските, вишните, црешите, па и модрите сливи. Овие овошки рано вегетираат и се чувствителни на сланата или мразот, кои често знаат делумно или целосно да го уништат родот. Во регионот во изминативе денови температурите во ноќните и рано утринските часови се спуштаат и до -8 и -10 степени Целзиусови, што претставува опасност од измрзнување. За да ги спасат насадите, земјоделците неретко преземаат мерки, дури некои застарени методи, како што се задимување, некои фрлаат слама, посериозните земјоделци кои имаат поголема површина купуваат атомизери за прскање во раните утрински часови. Поради сето тоа, недостигот на одреден овошје влијае на пазарната цена, бидејќи нема доволно на наше поднебје, па мора да се увезува. Затоа е важно производителите да ги осигуруваат насадите и да ги искористат можностите што државата ги нуди, односно покрива 60% од полизата.